Здраво на сите, добро дојдовте во 10-та епизода на Шорткат. Ова е мал јубилеј кој нам многу не значи. Ви благодариме што сте со нас. Јас сум Кика и ева дел од темите за кои ќе ви зборувам денеска. Човештвото не успева да ја запре климатската криза, порача Грета Тунберг заедно со уште 4 активистки во нивното писмо до јавноста и медиумите. Новинарите на Мета и Портал неодамна ја посетија депонијата Русино кај Гостивар. Ви прикажуваме репортажа од оваа регионална депонија за која во моментов никој не води грижа. Facebook го промени името во Мета. Со ова, американската компанија го најавува креирањето на новиот метаверзум. Гледајте и понатаму, ви носиме и уште многу повеќе интересни содржини. Четири млади активистки, предводени од Грета Тунберг, испратија апел до граѓаните ширум светот по повод одржувањето на конференцијата за климатски промени на Обединетите нации COP26 во Глазгов. Човештвото не успева да ја сопре климатската криза. Ова е критиката од Грета, која ја упати до властите ширум светот, заедно со Ванеса Накате од Уганда, Доминика Ласота од Полска и Мицитан од Филипините, како представнички на младите климатски активисти. Нивната онлайн петиција досега ја подпишаа над 1,3 милиони лица. Со петицијата се бара уште веднаш да се исполнат ветувањата за ограничување на глобалното затоплување до 1,5 степени, да се стави крај на инвестициите во фосилни горива, да се запре креативното бројење на емисиите на стакленички гасови, да им се испорачаат 100 милиарди долари на најсиромашните земји за климатска акција и да се воведе климатска политика што ќе ги заштите најсиромашните граѓани и работниците. За конференцијата COP26 во Глазгов се вели дека е можеби последната шанса за спас на планетата и човештвото. На состанокот над 200 светски лидери треба да ги потврдат целите за ограничување на глобалното затоплување на 1,5 степени Целзиусови и нула емисии на стакленички гасови до 2050 година. За да ги постигнат овие цели, лидерите ќе треба не само да се обврзат, туку и да преземат конкретни акции за забрзано да го исфрлат јагленот како енергенст, да инвестираат во обновливи извори и транспорт што не загадува, и да ги заштитат шумите од уништување. На самитот е присутен и председателот Стево Пендаровски, кој се обрати на пленарната сесија на Соборот. If the country with the GDP per capita of below $6,000 is fully dedicated to achieving these ambitious pledges, then each state in the world can do it. Присуството на Пендаровски во Глазгов го поздрави и амбасадорката на Обединетото кралство во Северна Македонија, Рейчел Галовеј. А една од главните теми на COP26 во Глазгов е токму ограничувањето на испуштањето на метан во атмосферата за да се намали глобалното затоплување. Токму депониите на кои неконтролирано се расфрла отпад, што се распаѓа, се клучни извори на создавање на метан. Затоа, од Глазгов ве водиме директно во регионалната депонија Русино, близу Гостивар. Нашата екипа беше на лице место. Цивилизацискиот шок што тие го доживеа од состојбата во која се наоѓа депонијата за жителите на Гостивар е секојдневие. Погледнете ги деталите во прилогот што следува. Депонијата Русино се наоѓа на речиси 10 км од центарот на Гостивар, но до денешен ден представува еколошка опасност за целиот град. На локацијата нема одговорни лица кои го контролираат влезот на луѓе во депонијата, така што во било кое време отпадот некој може да го запали или да фрла отпад кој што е забранен да се одлага на ова место. Меѓу ваквиот опасен отпад е и медицинскиот отпад кој може да се забележи дека е расфрлан по депонијата Русино. Русино е само една од десетиците општински депонии во земјава кои немаат интегрирана еколошка дозвола од Министерството за животна средина и просторно планирање, со што нејзиното работење е надвор од целосна контрола на властите. За да го спречи загадувањето на околината, владата обезбеди 1,9 милиони швајцарски франци,
за воспоставување на регионален систем за управување со отпадот во Полошкиот регион. Како регионална депонија за 9 општини, до депонијата Русино се изгради асфалтен пат, а на локацијата е поставена колска вага која ќе ги евидентира количеството и видот на отпадот што се носи. Поставен е времен објект и рампа за контрола на влезот, а изграден е и систем за рециркулација на исцедокот од депонијата. Со спроведените мерки, од депонијата Русино ќе треба да престане да се испушта штетниот исцедок од отпадот во околината, а во иднина ќе се контролира колку и какво ѓубре влегува на оваа локација. Од Министерството за животна средина и Центарот за развој на Полошкиот плански регион велат дека за регионалниот систем за управување со отпад се обезбедени дополнителни 6 милиони швајцарски франци за овој регион. Дополнително, за изградба на новата санитарна депонија Русино 2 се бара заем од Европската банка за обнова и развој во висина од 17,3 милиони евра, а проектот би почнал да се реализира од наредната година. Освен што се одлага отпадот без контрола, во моментов на депонијата Русино не е изграден никаков систем за селекција на отпадот, ниту пак постои компостара за биолошки отпад и постројки за рециклирање на пластика, стакло, хартија и други суровини. Поради палењето на отпадот и близината на депонијата, Русино е ноќна мора за жителите на гостиот. Во кратката анкета што ја спроведовме низ гостива, граѓаните ни рекоа дека депонијата им е најголемиот еколошки проблем, особено во делот на аерозагадувањето. Дома не можевме да ги отвориме прозорите. Значи, јас што седам на другиот крај, таму од градот, пред на излезу, не можеше да се отвори. Мислиш дека има запалено некој оган и мирисат на чад, како да има пожар некаде. Тоа беше страшно. Значи, човек да дозволи такво нешто во денешницава е чиста катастрофа. Остро го осудувам, ја од моја гледна точка остро. Значи, самите си ја убиваме природата. Али проблеми, тоа треба да се исчисти све, ама пак ние граѓаните сами сме криви. Фрламе тюбе каде се се ни текне. Од Општина Гостивар се сложуваат со имплементираните мерки за санација на депонијата Русино, но и вела дека за 5 години таа ќе мора да се затвори. Локалните власти не се согласуваат идната регионална депонија да се гради во Русино и бараат друга локација за нејзина изградба во Полошкиот регион. Несогласувањето на Обштината и жителите од Гостивар да постои регионална депонија на нивна територија не е единствен случај на спротивставување. Во земјава цели 17 години не може да се изгради нито една регионална депонија со современи погони за селекција и рециклирање на отпадот поради отпорот на локално ниво. Во обштините Деварца, Росоман, Свети Николе и низ други локации во земјава, во изминатиот период се појави сличен отпор против изградбата на регионалните депонии, што доведе до одложување или откажување на овие проекти. Поради сето ова, проектите за современи депонии по стандардите на ЕУ се закочени, додека депониите по примерот на Русино продолжуваат да работат без контрола, со трупање на секако вид на отпад кој ги доведува во опасност воздухот, водите и почвите во околината. Од 27 октомври до 7 ноември во Скопје е отворена изложбата на Тома Димовски, која го носи насловот Единици и нула. Отворената изложба, една од ретките што се поставуваат на отворени локации, беше представена преку платно долго 20 метри, кое беше закачено на ѕидот што ги дели зградите на Македонската филхармонија и Националната опера и балет. На ѕидниот релјеф се проектираше мрежа составена од трепкачки единици и нули, кои ја символизираат дигитализацијата што е се поприсутна. Авторот на изложбата прашува: дали се затапува чувството за јавен простор во кој се поставува и посетува уметност? Сите сме сведоци дека со дигиталната комуникација многупати го губиме чувството за другоста, разноликоста и светот станува едноличен, сведен на нули и единици, набиени во низи, едни налик други. Продолжуваме понатаму. На 31 октомври беше одбележан празникот Халоуин или Ноќта на вештерките. Овој празник првенствено се одбележува во западните земји, но во последните неколку години стана глобален тренд кој се одбележува и кај нас, особено помеѓу младите. По тој повод, новинската агенција Meta.mk во соработка со издавачката Куќа Култура
втора година поред го распиша конкурсот за краток хорор расказ на кој можеа да учествуваат млади автори. На годинашниот конкурс пристигнаа вкупно 21 труд, од кои наградени се 3 раскази. Ви пренесуваме мал извадок од расказот со наслов «Гулабарот», кој го освои првото место. Авторот се подпишува со псевдонимот Тома Стеларов. Мрачните ливчиња се нишкаа на ветрот и правеа портал од темнина низ кој домарот требаше да помине. Наместо тоа, тој поседа некое време како потонат со ѓонот во црвеницата. Та езата му ги броеше прашлините. Помини и бодни ваму, помини и бодни таму. Гулабарот и другите два наградени раскази можете да ги прочитате на сајтот на meta.mk во рубриката CTRLZ. Емисијата ја продолжуваме со тажна вест за 17-годишна девојка која почина како последица од COVID-19. Како што соопшти Министерството за здравство, девојката била од село Сопутница, Демир Хисар, имала диабетис тип 1 и немала примена вакцина против COVID-19. Незините тегоби започнале 9 дена пред да биде примена на инфективната клиника во Скопје. Според лекарските извештаи, на 18 октомври младата пациентка за прв пат побарала лекарски преглед во болницата во Битола. Таа имала проблеми со дишењето и болки во телото и мускулите. Откако била прегледана, девојката била тестирана и за COVID-19 и резултатот бил позитивен. Следниот ден со брза помош е пренесена во Скопје на инфективната клиника. За жал, за неколку дена и се влошила со стојбата и починала. Следната тема е од областта на социјалните мрежи. Компанијата Facebook го менува името во Мета. Главниот извршен директор, Марк Закерберг, најави дека со овој чекор тие ја започнуваат работата на така наречениот метаверзум. Today, we are seen as a social media company. But in our DNA, we are a company that builds technology to connect people. And the metaverse is the next frontier. To reflect who we are and what we hope to build, I am proud to announce that starting today, our company is now Meta. Тоа е се што ви подготвивме за денеска. Пишете ни што мислите за ребрандирањето на Facebook или можеби за депонијата Русино близу Гостивар. Се гледаме следната недела во истото време, четврток, 19 часот. Во меѓувреме, информирајте се преку рубриката за млади CTRLZ на вебсајтот на meta.mk. Чао, чао!